Финансиските друштва во рок од еден месец да спроведат соодветна едукација на вработените за примена на системот на идентификација при воспоставување деловен однос, како и да утврдат процедура за постапување, со која ќе се гарантира дека податоците од личните документи соодвестуваат со лицето кое што е барател на кредитот. Ова е еден од заклучуците на координативниот состанок кој вице-премиерката за добро владење Славица Грковска го реализираше со надлежните институции и представници на групацијата на небанкарски финансиски друштва. Одлучено е дека треба да се преземат брзи и зајакнати мерки за справување со злоупотребата на личните податоци на граѓаните и нивно незаконско задолжување со така наречени брзи кредити. Заклучивме дека е необходно итно зајакнување на механизмите за контрола на идентитетот на барателите на брзи кредити, изголемување на транспарентноста на финансиските друштва од една страна и брза имплементација на новите законски решенија со кои се зајакнати критериумите за работење на финансиските друштва во однос на онлайн аплицирањето, потребна идентификација на клиентот и потврдување на неговиот идентитет со користење на документи, податоци и информации од сигурни независни извори, вклучително и со употреба на средства за електронска идентификација издадени во рамки на регистрирана шема за електронска идентификација на високо ниво на сигурност, согласно со Законот за електронски документи, електронска идентификација и доведливи услуги, напиша Грковска. Освен ова, во рок од 3 дена финансиските друштва на своите веб страници треба да ги објават тарифниците за трошоци за брзи кредити усогласени со новото законско решение, кое ја лимитира вкупната сума за тарифирање, а по истекот на тој рок, Министерството за финансии да изврши контрола. За оние финансиски друштва, што нема да ги објават тарифниците предвидени са казни согласно со закон. Како што на состанокот информирал министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, од почетокот на оваа година, пријавени се 65 случаи на злоупотреби на лични податоци и измами со така наречени брзи кредити, за кои поднесени се 9 кривични пријави, а кривично се пријавени 15 сторители. Тоа е сериозно зголемување на случаите во однос на предходната година, кога биле евидентирани 43 случаи на злоупотреба на лични податоци, односно измами со брзи кредити, зашто до основното јавно обвинителство поднесени биле 16 кривични пријави со 24 сторители.